Втора победа на Светското првенство, овој пат против Грузија, 27-21. Еве ваш коментар после овие одиграни 60 минути. Па на оваа утакмица се виде дека играчите беа емотивно исцрпени од вчерашната утакмица. Не бевме на ниво кој што бевме на првите утакмици. Битно ни беше да победиме, тоа го остваривме и честитам на дечките, пробавме да изротираме и сега ни преостанува до овие ден-два, ако можеме да ја вратиме онаа свежина што ќе ни биде потребна со дуелот против Данска. Пред овој натпревар имавте една измена, се работи за тактика или за повреда некоја? Се работи за тактика, за тоа што Томислав Димовски, знаете дека има тешка задача, игра на таа позиција кај што ни е дефицитна, се троши многу и видовте дека и Дамјан Митев денеска пробавме некои од тие играчи кои го понесува товарот, колку можеме да ги одмориме. Знаете каква ни е нашата ротација, која ротација имаат скандинавците, така да ветувам дека ќе дадеме све од себе на утакмицата против Данска. Македонија од самиот почеток против Грузија имаше предност, некако се држеше она 3-4 разлика. Имаше ли некој што се истакна денеска повеќе од останатите или можеби некој на што ќе сметате во иднина од онаа ротација што ја направивте денеска? Па му дававме повеќе минути, видовте, на Шулевски да го имаме во таа ротација, Субашевски беше добар денес. Па, пивотмените ги изротиравме, така да играчи што ги имавме се тие, гледате дека повеќе или помалку сите играат на сите натпревари, зависно од даден натпревар, еве, ако гледаме така, Калајџиевски беше најдобар со Норвешка, овие две утакмици се некои други, ние сме колектив, сите сме заедно, така да нема стриктно поединец, него као група сме и као целина. Да, главната фаза сега ви дава право за надеж за повеќе. Данска, Австрија, можеби. Видовте и сами колку е силата на Данска, тие победија 13-14 разлика со Австрија. Не се предаваме, доколку осетиме шанса као со Норвешка, секако дека ќе гиниме до последната минута. Имаме карактер, се надеваме и на нешто повеќе.